Денеска православната црква ги празнува светиот пророк Елисеј, светиот Методий патриарх Цариградски и светиот Јован митрополит Евхајдски. Светиот пророк Елисеј живеел 900 години пред Христовото раѓање. Кога Господ сакал да го земе кај себе престарениот пророк Илија, му открил на овој дека за наследник во пророчката служба ќе му го одредил Елисеја, син на Сафат од племето Рувимово од градот Авел-Махул. Илија му ја кажал на Елисеј волјата Господова и го прекрил со својата наметка и испросил од Бога двојна пророчка благодат за него. Елисеј веднаш го оставил домот свој и родот свој и тргнал по Илија. А кога Господ го зел Илија на огнена кочија, Елисеј останал да ја продолжи пророчката служба со уште поголема сила од Илија. По чистотата и ревноста тој бил рамен со најголемите пророци, а по чудната сила што му била дадена од Бога ги надминувал сите. Ја разделил водата во Јордан како некогаш Мојсеј во Црвеното море. Горчливата вода во Ерихон ја направил питка. Довел вода во ископаните ровови за време на војната со моавците. Го умножил маслото за јадење во тенџерињата на една бедна вдовица, на жена самониќанка, и го воскреснал умрениот син. Со 20 лебови нахранил 100 луѓе. Го исцелил од грдотија војводата Неман. Му предизвикал грдотија на својот слуга Гиези поради сребролюбие. Ослепел еден дел од војската на Сирија, а друг дел пак го натерал во бегство. Предскажал многу случувања како на народот, така и на поединци. Се представил во длабока старост. Светиот Методий патриарх Цариградски. Родум од градот Сиракуза во Сицилија. По завршувањето на световното школување се замонашил и почнал да се подвизува в манастир. Патриархот Никифор го зел кај себе на служба. Во времето на иконоборичките цареви се проучил насекаде како решителен бранител на иконопочитувањето. Поради тоа опакиот цар Теофил го затворил на еден остров, во темница со двајца обични разбойници, каде што поминал полни 7 години во влага, без светлина и без доволно храна како во гроб. Во времето на благочестивата царица Теодора и сини Михаил бил ослободен и избран за патриарх. Во првата седмица од Великиот пост Методий свечено ги внесол иконите в црква и напишал канон во чест на иконите. Не можејќи никако да го соборат, скверните еретици најмиле една жена, која што изјавила дека патриархот со неја имал нечисти телесни односи. Целиот Цариград се возбудил од таа клевета. Не знаејќи како поинаку да ја докаже својата невиност, патриархот поминал преку срамот и се соблекол гол пред судот, кој што сам го побарал и го покажал своето суво и од пост испиено тело. Судот на очиглед се уверил дека патриархот е наклеветен. Кога слушнал за ова, народот се израдувал, а еретиците се посрамиле. Тогаш и таа жена признала дека е наговорена и платена да ја изнесе таа клевета врз Божиот светител. И така, оние кои што мислеле да му нанесат срам на Методија и не сакајки му ја зголемиле славата. Овој голем исповедник на верата мирно го завршил животот во 846 година и се преселил во Царството Божјо. Спаси
Светиот Јован Митрополит Ефхајдски, наречен Маврон, многу образуван, но во исто време и духовен маж, дури во староста, при царот Алексиј Комнен постанал митрополит Ефхајдски. Прославен особено со тоа што му се јавиле светиот Василий Велики, светиот Григори Богослов и светиот Јован Златоуст и му објасниле дека тие сите тројца подеднакво се прославени на небесата. По тоа видение се стивнала препирката во народот околу тоа кој од тие три светители е поголем, а кој е помал. Уште светиот Јован го составил и познатиот канон кон пресладкиот Исус и канон кон ангелот пазител, а освен тоа има составено и други корисни списи. Мирно завршил во 1100 година. Поуки од светите оци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор упатен кон оној што е во неволја. И тоа е љубов.
кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајси Светогорец.